Изградбата на гасоводната мрежа во државата од денес се интензивира, а за почеток тоа е делницата Неготино-Гевгелија, изјави министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Почнуваме постапките за изградба на магистралниот гасовод од Неготино до Гевгелија и интерконекциското поврзување со Грција. Во текот на наредната година продолжуваме со гасоводот од Свети Николе до Велес и од Гостивар до Кичево. Напоредно со ова тече постапка и за фирма која ќе ја гради општинската секундарна мрежа. Очекувам постапката да биде успешна и веднаш потоа да започне и овој многу значаен проект за општините и за граѓаните. Во однос на пругата Македонија-Бугарија, која на изградба чека со децении и се посочува како еден од меѓународните проблеми, Бочварски вели: И веќе се работи на моментот на предквалификација и на барање на заинтересирани изведувачи кои што ќе работат на овие две фази, за кои што морам да потенцирам дека има и обезбедено финансиски средства во најголем дел од грантови, така што овде финансирањето ни е обезбедено. Тоа е делницата Куманово-Бељаковце, Бељаковце-Крива Паланка, која што ќе биде во една фаза. И секако втората фаза, која што е од Крива Паланка до граница со Бугарија, за која што имаме обезбедено 60 милиони евра, а целата чини некаде над 400 милиони евра.